гледачи на македонската телевизија, добар ден. Добре дојдовте во директниот телевизиски пренос од последниот надпревар кон Динамо во сезоната 2003 во автомотоспортот. Уште еден спортски спектакл ќе ни приредат одговорните од автомотоспортот на Македонија заедно со Сивус Приму Рейсинг Тимот, кои што се организатори на последната годинашна трка од шампионатот на Македонија во кружни патеки во првенството во автомобилизам, се разбира. Ќе настапат речиси 50 надпреварувачи, вкупно 47 во три дивизии, поделени во пет класи. Ќе има гости и од соседните Бугарија и Србија и Црна Гора. Ќе ги видиме нешто подоцна. На првиот надпревар ќе биде на популярните Југовци, каде што се вкупно 21 надпреварувач, каде што е и конкуренцијата за шампионската титула може би најголема, затоа што се уште не е решено прашањето на шампионот. Тука се шестина по конкуренција кои што имаат теоретски шанси да дојдат до титулата. Единствено мирно ќе може денеска да вози Илија Маликовски, кој што победи на претходните три трки сезона во шампионатот и ја обезбеди титулата шеста поред во кружни трки. Тоа е еден од најдобрите наши натпреварувачи во историјата на автомотоспортот. Почеток на оној загревачки круг, го видовте она безбедностно возило, управувано од Александар Димушевски, еден од нашите исто така најдобри натпреварувачи во историјата на автомотоспортот. Не се надпреварува тука, меѓутоа затоа беше сезонава многу успешен во челен скупот. А сега одиме со онај загревачки круг. Според резултатите постигнати вчера на тренингот, Никола Несторовски од Прилепцет со стартен број 1, актуелно шампион од минатата година, обезбеди најдобар резултат со време од 1.21.997 пред Дејан Степановски, членот на Автоклиника Спорт, кој што е со стартен број 2, вице шампион минатата година, и кој што е исто така заедно со Несторовски на првото и второто место со 16 освоени бода по првите три трки сезонава. Значи, тоа се главите кои... е идеално за одржување на ваков настрак. Не е вообичаено на 2 ноември, меѓутоа е непријатен сончев ден, така што и сите надпреварувачи, а и оние кои што се покрај патеката, ќе одржуваат во автомобилистичките атракции во наредниве 2 часа. Thank you.
доаѓаат, значи од Костовска и Костовска еден свиом за 110 степени, онаткаде што се почти престигнувања, но многу често во минатото имало и инциденти. Ова е она шикана проти за кој што говорев, 180 степени, треба да го сменат практично правецот на движењето, сето тоа да биде брзо изведено. Очекуваме таму да има голема форма за шампионската титула, а она што е најдобро и двајцата, што победа на Сидорски Стефановски, има две најдобри времења вчера на тренингот во борба за пол позиција. Некои хиляди скопјани и посетители на автомобилизмот се тука присутни покрај патеката во обичајна слика. Во живо да ги следат атракциите, затоа што да споменам во надамошниот тек од овој директен пренос, ќе видите и сами, ќе настапат и некои купина атрактивни натпреварувачи, кои што се тука да ја збогатат оваа последна трка од шампионатот на Македонија во автомобилизам. Пред се Франјо Кучер е тука, вчера постави рекорд на патеката, меѓутоа ќе се смета за неофицијален, еден 10.30, малку е модифицирана, нешто пократка од она што беше порано, во секој случај водеше дури 4 секунди побрзо од второ класираниот во класата, Димитар Такев, што доаѓа од Бугарија, веднаш на него беше еден четврти постав за Илија Тарски. До сега одите со натпреварите, официјалниот старт, по малку. Што поеден, че по-страшно лепен 76,8 км на час, беше неговата прочна бързина вчера. Единствен кој што излезе круг за по-малку од 1,22 секунди. Меѓутоа, разликата под 2 десетинки во однос на Дејан Степановски, неговиот славен, така и до крајот на оваа сезона, ќе видиме како ќе стартуваат двајцата највисоки во шампионатот на сезона. Стефановски беше втор на првата трка, Стефановски тогаш не заврши, затоа пак во втората во Кичево победи Стефановски, а во третата во Скопје, на оваа иста патека, победи Стефановски пред Стефановски, двајцата имаше по втора почет, најатен освоени хода во почетокот на трката, го гледате стартерот таму. И еве го почетокот, добар старт на Несторовски, успеа да затвори таму пред Стефановски и на третото место остадува Билче Василевски и така натаму. Одиме сега со овој прв круг. Меѓутоа, уште на почетокот да кажам дека иако беше најавено дека ќе биде обезбедено се по стандардите на оние меѓународни трки, уму таму каков инцидент и ова ќе биде навистина еден голем проблем за организаторите. Со број 6 таму Билче Василевски, не знам за точно со кого беше оваа колизија, но еден голем инцидент за кој што најмалку се надевавме дека ќе се случи. Мислам дека сепак нема да има некои посериозни последици за водачот. Што се однесува до првите две места, Несторовски и Василевски сега остануваат на тие први две позиции, но верувам дека еве, значи, репетицијата. Билче Василевски.
натаму. На првото место успеа во претходниот круг да го мине Никола Несторовски. Не знам дали ќе успеат да дечките да ги одбранат овие две возила, може би она таму заглавено ќе и заштитната ограда и не испречи толку, меѓутоа на живото со стартен број 6 управувано од Јелчин Василевски, сигурно дека ќе треба да се отстрани од местото каде што возат на преварувачите. Стефановски е на првото место, следен од Несторовски. Полека се избројува двајцата кандидати за првото место во шампионатот на Македонија со број 40 Апостолов. Играта буде на Стефановски во третиот круг. На второто место, меѓутоа официјално, според официјалниот спикер, оставаме 1.25.124 е најпрото и последниот круг на Никола Несторовски вториот. Ќе споменам уште еднаш, за разлика од претходната трка, кога правиш директен пренос од првата годинешна трка од шампионатот, не имаме можност да ги следиме оние компјутерски показатели за постигнувањата на преварувачите. Беше најавено дека се тоа ќе оди на телот да ги помогне, едноставно да им овозможи да гледачите на македонската телевизија подобро да ги гледат сите настани, но можеби ќе се обидеме секако и пака да уживаме во овие надпревари. Таму може да се забележи зад семафорите каде што е трговскиот центар Мавровка, се одбива со Майкен Сербов, но е затворен секако поради надпреварите што се по рамките на оваа последна трка од шампионатот по автомобилизам. Она што е најважно, Стефановски и во четвртиот круг со идентична предност, минимална, за сега не прави грешка, не Стефановски затворен, се обидува да го следи и успева во тоа. За сега на третата позиција останува клубе Апостолов. Потоа е Наковски. Значи клубе е Велче Василевски и Владимир Тревенски и Игор Стефановски е надвор од патеката. Пред време го завршуваат овој последен настап по шампионатот. А полека се комплетира и четвртиот круг, со водство на Стефановски, во првиот успеа да го мине Никола Несторовски, кој вчера пак беше најдобар во првото полуфинале. Иако вчера имаше втората класа Барбаровски, меѓутоа според информациите нема некои посериозни потешки повреди, оштетено беше неговото пежо и тој нема да го видиме во денешната трка. Исто така и Стево Костовски, кој што имаше еден век без инцидент, меѓутоа поради проблеми со неговото возило, исто така во класата на пежовци нема да настапи и тој во денешната трка. Стефановски и Несторовски.
за сега не попита, ние сме чешили от пресията е връз водечкият Стефановски, не Торовски за сега от обид на Несторовски, там да го загрузи моментално водечкият. Ова е просто, изпълнува такова нещо. Меѓутоа, за сега Стефановски на тъм добро се държи. Се работи за 24 годишен надпреварувач, член на тимот на Скопје, односно на Автоклиника Спорт. Иако дебитираше Стефановски во 2001 година, на 10 мај, исто така во оваа класа, во популярните југовци. Тогаш успеа да освои прво место во трката во Кичево. 2002-та. Најдобар исто така во Кичево и исто во трката во Скопје, по една од трките што се одржаа до оваа кружна патека. 2003-та, значи оваа тековна сезона, победи на последната трка што се одржа во август пред неговиот главен конкурент Никола Несторовски, кој и сега е на втората позиција. Информации за Никола Несторовски. Во декември ќе напуни 25 години, тој е член на тимот на Прилепец. Актуелен шампион минатата сезона. Дебитираше 99-та година во Кичево. Во оваа класа секако, а минатата година успеа да победи на света. Исто така беше првопласиран, исто три победи во шампионатот. Беше првачка на Македонија пред сега водечкиот Стефановски. Иако Несторовски е шампионат на Римски патек за минатата година, ја осигури двојната круга, лани и во кружни и во Римски патек, а и годинава е првак во конкуренција на римските надпреварувања. Доколку успее да го мине Стефановски, да ја осигури ќе повтори успехот од минатата 2002, меѓутоа за сега Стефановски најавува дека е подготвен да го преземе приватот на Несторовски. Ќе видиме како се добиваат работите до крајот. Видата вода, непријатна слика по студирот уште во првиот круг. Возило остана, за среќа не им попрекуваат на оние кои се останат во трката. Според информациите што знаат полиција. Иако оваа последна трка од шампионатот официјално беше закажана за 21 септември. Меѓутоа, поради главно желбата на организаторите да ја збогатат со учество на атрактивни возила надвор од нашата земја, кои што сега кои се настапат како гости во конкуренција на државниот шампионат, беше поместена за денешниот ден, 2 ноември. За среќа ќе повторам и на организаторот и на любителите на автомотоспортот, прекрасни времени се одржуваат овие натпревари. Иако оние најдобрите се еден затруг, веќе почнат да ги пристекнуваат возилата кои заостануваат во еден круг. Музика.
еден кој што е надвор од трката, Владко Симоновски. Четвртиот што се откажува официјално. Иако претходно одговорот од Дејан Стефановски го извозел најбрзо 1:23.59. Значи во дечкиот поставува најдобро време за сега во еден круг. Предходниот најбрз круг припаѓаше на моментно второпласираниот Сесоровски, извозен во вториот круг. И еве сега Сесоровски успеа да го мине Стефановски. Значи по овој девети круг. Тоа е она што е најинтересно сега. Имаме нов лидер, спорој кој што имаше пол позиција, кој што ја поведе трката и веќе влегуваме во еден кој би најинтересен дел од трката, кога се решава и прашањето на шампионот, иако се некаде на половина од предвидените кругови. Очекуваме да излезат водачите од оној паркинг простор кај Спортски сајм. Не видов добро дали се работи за водачка грешка на Стефановски, во секој случај не го издржа притисокот на Несторовски и сега, како на самиот почеток, со тоа што бидаа 9 круга, една грешка на Стефановски. Удри таму во една од она ја губи во заштитната ограда, за среќа остана во трката. Ќе видиме дали е еднаш таа ситуација. Во секој случај тој пневматик беше надвор од оној простор кој што е предвиден за поставување на таа вештачка шикана. Веројатно од некој предходите на спорувачи кои што удриле таму. Во секој случај Степановски имаше доста проблеми. Веќе сега Несторовски прави голема предност, веројатно поради она што му се случи на Степановски предмалку. Дали ова значи дека полека Несторовски се приближува кон одбрана на шампионската титула од минатата година. Имаме комплетирањето на 10-тиот круг на водечкиот. По меѓувреме, оние кои што се затим, господин Самодовска се продува како по стариот систем во Формула 1, значи 10 вода за шампионат, за првокот. Во една трка, 6 за второпласираниот, 4 за третиот и така натаму, до 6-тиот кој што освојува еден поен. Несторовски сега почнува да вози соло трка. Стефановски заостанува, го оштети таму и предниот лев дел на неговото возило. Значи, 12 секунди според официјалниот спикер тука во ова натпреварување. 12 секунди и се тоа претпоставува на Несторовски. Кој што, веројатно, тешко дека ќе почне да се врати во борба за шампионската титула. Делната рамлина. Тој заедно со Стефановски на првите три места 12 вода, третен Владимир Гренјанци во шампионатот со 12, меѓутоа и тој е надвор од трката, се настани почеток. Иначе Василевски, со партираниот вода, ќе остане на толку, затоа што неговото југо остана уште по првиот друг, по оној сутришни југо со Гренјанци, потоа Владко Наковски има 8 вода. Исто толку и Марио Велковски на шестата позиција во досегашните трки. Интересно, Марио Велковски во сите трки до сега имаше освоено по некој бод. Во првата во Скопје 3, во втората во Кичево исто така 3 за освоена четвртина.
запкупно 8 поени во првенство. Грешка, може би не беше негова, лично затоа што имаше еден симпатик там останато од она шикана, меѓутоа доволно да го оневозможи неговото југо да се носи равноправно со она управувано од Никола Несторов. Значи сега 20 секунди предност. Само се зголемува предноста, во меѓувреме Кристаки Давидковски е надвор од трката и за него е без можност да се меша во борба за пласман меѓу првите шестмина. Некој и повеќе заостана, во секој случај. Ќе повторам доколку ја заврши оваа трка без поголеми проблеми, би требало Никола Несторовски да ја одбрани шампионската титула од своја минатата година. Да ја зголемува разликата во однос на Дејан Стефановски, само треба мирно да возиќе повторан и да ја оствари зацртаната цел. Се појави минатата сезона како голем кандидат за шампионската титула, успе да триумфира во три трки, инаку 4 сезони е во првенството во автомобилизам. Како наследник на неговиот судски колега од 2001 година Жоран Лошков, кој исто така од тимот на Прилепец успеваше неколку години поред да биде меѓу најдобрите. Во овие две години тоа тимот на Прилепец го има во името на Никола Несторов. All right.
официјалниот спикер и едноставно ќе повторам поради тоа што не сум во можност да ги следам оние компјутерски податоци што излегуваат во секој момент. Тие се на спортивната страна. Зависни сме во секој случај од она што ќе го слушнеме. На првото место е Никола Несторовски, пред Руме Апостолу по овие моменти и Златко Наковски на третата позиција. На четвртата падна Дејан Стефановски, кој што уште еднаш ќе повтора поради проблемите што ги имаше пред неколку круга. Мораше и да го забави темпото и со тоа да ја загуби битката за шампионската титула со Никола Несторовски. А во дечкиот комплетира уште еден круг. 18 и остануваат уште два до крајот. Несторовски го започна и 19-тиот круг. Не е загрозен од никој, ќе може полека да ги си ги извози овие два круга, ќе повторам уште еднаш. И секако заедно со своите симпатизери да ја прослави втората едно подруга шампионска титула во државното првенство на кружни патеки. Исто така триумфираше и Горицки, ќе повторам како и минатата година, што ќе биде на вистина еден извореден успех, доколку и следната година успее тоа да го направи, секако премиерата се спорува, тогаш ќе дојде до она златна кацига која што ја имаат освоено само најголемите шампиони, кои по три пати едно по друго успевале да триумфираат. Може да го заврти својот предпоследен, да го почне последниот труд.
неколку круга. Стефановски не беше среќа, удри во една клуба од шиканата крај влезот на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Тоа го чинеше не само шампионска титула, туку да ја загуби второто и третото место. Во секој случај, нов шампион е Никола Ресторовски со 26 поени бода, со што практично ќе повторам, ја повторува финатата сезона со освојување на титулата и во ова 2003. Еден 22, 571, неговиот најбрз круг. Возеше со брзина, за 66 км на час. Може да биде задоволен, презадоволен од овој настап и воопшто од сезоната, која што му донесе уште две круни и во шампионатот во кружни и во ридски патеки. Еве го инцидентот на самиот почеток, каде што Бјалче Василевски и Владимир Треневски излета од партеката.